Во филмскиот опус на браќата Манаки, тоа е нешто ексклузивно, уникатно и раритетно, кое што предизвикува огромно внимание кај секој еден кој што ќе ги погледне. Филмовите на браќата Манаки, тоа се филмови кои што датираат првиот кадар од 1905-та, нели, има тука негодувања дали е пета, кој е плус минус. Замислете, они нивниот прв филмски кадар го прават на нивната 114 годишна баба Деспина, која што преда со предалките во дворот. И, нели, така символично велиме, во Македонија филмот почнал со браќата Манаки, кога нивната баба го одмотува вретеното, во суштина тоа символично представува и една филмска лента потоа, нели, каде што се снимаат филмовите.